Училищата много често се случва оваа појава на булинг. Во досегашната пракса сме имале ситуации каде што колеги пријавувале во кај работодавачот, кај стручната служба пријавувале насилство, а пак со колегите кои што во стручната служба, кои што работат на местото педагози или психолози, имаме многу чести поплаки дека институциите како што се грижат за да речеме за детското престапништво, за несоодветното однесување, знаат и по 3 до 6 месеци да не им одговарат. Значи тоа е многу критична точка. Сега ние имаме ситуација каде што одредено дете се однесува несовесно, каде што се искористени и исцрпени сите методи во кои што му стојат на располагање денеска на просветниот работник, како што се нели укор, советување на родители. И откако ќе се исцрпат сите методи, се префрла топката на па и да кажеме стручни лица кои што се имаат насочено кон изучување на оваа проблематика и доаѓаме до ситуација да не вратат на мејл 3 до 6 месеци да звонат на телефон да не можат никого да добијат.